Двата убедливи триумфи над Австрија и освоените шест бодови ја искачија македонската одбојкарска репрезентација на второто место во А групата во Европската лига, со што ги зголеми своите шанси за пласман на Фајнал Фор турнирот. Можеби малкумина очекуваа дека ќе се случи тоа, всушност со најдобриот противник и како што најавивме, успеавме да забележиме две максимални победи. Задоволен сум, мислам дека онаа потребна форма која што мечтаевме да ја имаме уште на почетокот од оваа Евролига, ја добиваме токму сега, можеби токму сега кога е и најпотребно. Успеавме да одиграме на највисоко ниво баш кога што требаше и тоа е една голема особина што имаме во нашата екипа. За остварување на целта, македонските одбојкари ќе имаат тешка задача, бидејќи веќе во петок и сабота и гостуваат на селекцијата на Полска, која е и главен конкурент за втората позиција, воедно и домаќин на Фајнал Фор турнирот. Ние идеме на две победи да си го повториме успехот од минатата сезона, тоест да завршиме втори во групата наша, а после што биде, биде. Што следува, навистина е задоволство на сите нас да пробаме да го повториме оној минатогодишен успех, без разлика тоа дали ќе избориме пласман на Фајнал Форот. За пласман во полуфиналето на македонските одбојкари потребни се да бидат остварени два услови. Против Полска да се остварат две победи и освојат шест бода, но и селекцијата на Грција, која гостува во Словенија, да биде на два пати поразена.